А за мене тој е македонски херој кој што се борел. Да, и македонски херој кој што се борел за автономна Македонија како прва етапа кон создавање на независна Македонија. Тоа не случајно било автономна, бидејќи основачите на Македонската револуционерна организација и подоцна така ќе се прошири, кој ќе влезе и Гоце Делчев во неа, кој ќе стане она големо пријателство помеѓу него и Дамјан Груев, кога ќе почне организацијата да се шири, тие биле доволно свесни, биле врвни интелектуалци, да сватат дека прво треба да се бара автономија во рамките на Османлиската империја, потоа да се бара независност. И треба јавноста секогаш да знае, сите балкански ослободителни движења, сите балкански ослободителни движења, целта им била прво создавање на државата, а после изградба, да дојде до изградба на нација со сите институции.